Најавена крводарителска акција во Обштинската организација на Црвениот крст во Делчево. Во четврток, 7 август, просториите на Црвениот крст на Делчево од 9:30 до 13:30 часот ќе бидат отворени за сите хумани луѓе кои можат и сакаат да даруваат капка крв. Акцијата, како и обично, ќе се спроведе во соработка со Институтот за трансфузиона медицина Скопје и Службата за трансфузиологија при Здравствениот дом Гоце Делчев Делчево. Делчевчани и овој пат ќе ја покажат својата голема хуманост, дарувајќи ја својата капка крв, која живот значи. Во петокот пак, крводарителска акција ќе се спроведе и во Општина Македонска Каменица.